Пред малку избија два тешки пожари на отворено. Првиот се наоѓа на територијата на градот Скопје, поточно на територијата на општина Петровец, започна во аторот на селото Градманци, а се движи кон селото Катлановска Брезница. Голем пожар на отворено, гори деградирана шума, нискостеблести растенија. Вториот поопасен во овој момент пожар е пожарот кој што избувна на територијата на општина Гевгелија во аторот на село Негорци. Пожар кој што се приближи на 50 до 100 метри од првите куќи на селото, поради што итно пренасочивме еден армиски хеликоптер да помогне во одбрана на селото. Воедно на лице место се локалните пожарникари од Гевгелија, кои што веќе се исцрпени поради повеќедневните борби со огнот во овие општини, како и во општината Богданци и Дојран. Затоа и апелирам до жителите на село Негорци да излезат од селото и да помогнат огнот да биде стопиран. Значи, не зборуваме за активно гаснење на пожарот, туку да ја стопират огнената линија, доколку истата се обиде да влезе во селото. Со повеќе информации ќе излеземе од лице место од овој голем пожар кај селото Негорци, Гевгелија.